Здраво за сите мали суперзвездички кои во моментов седат пред малите екрани и нестрпливо ја чекаат својата омилена емисија. Во моментов суперзвезда се наоѓа во населба Кисела вода, токму на местото каде што се наоѓа првата рачва, овдека на улица Иван Козаров, веднаш спроти Максиде, се наоѓа една зграда, каде што се наоѓа една од најубавите и најпрекрасните детски игротеки. Малечки принцови и принцеси, добро дојдовте во емисијата во која суперзвезда ве носи во една од најдобрите детски игротеки во градот Скопје, па и пошироко. Добро дојдовте да бидете гости заедно со суперзвезда во игротеката Винипу. Камера по мене. Одиме. Нас насмејани внатре во игротеката Вини Пу, драги гледачи, ви мафтаме, еве да покажеме како мафтаме, 3-4. Да видам кој најмногу мафта, кој најмногу мафта да каже, да викне, кој најмногу мафта? Сите ви мафтаме најмногу, драги гледачи, зошто толку многу мафтате? Срекни сте? Да! Весели сте денеска? Да! Па зошто? Сега сме во игротеката. Каде сме, каде? Во видеотека? Игротека! Во што сме? Во игротека! Во игротека! И тоа не во било која, туку во игротеката Вини Пу, драги гледачи. Има ли некој овдека што бил во ова игротека? Ја. Антонија, ти Злото? Да. Ти си била, ти Злото, дали си била? Да. Значи има деца кои биле, има дечиња кои не биле, повеќето биле. Денеска ќе ми ја презентираме игротеката Вини Пу на сите оние кои што досега немале можност и немале шанса да бидат овдека. Ете за почеток ви пративме бакнежи многу. Одиме да направиме мала пауза да ги видиме рекламите, а потоа се враќаме овдека. Договорено? Да. Бакнежи за нашите гледачи. Ма, ма, ма. Еме сега тука во прекрасно друштво, првиот овдека другар до мене се вика Стефан. Шо преш, Стефан? Ништо. Кажи ми сега, ти како се чувствуваш тука? Добро, убаво. Ме интересира ова на главата, што ти имаш некој чуден елек? Што ќе бидеш ти денеска во оваа емисија? Индианец. Дали си бил и порано некојаш индианец? Не. Прв па денеска? Да. Ти во игротеката Вини Пу, значи се најде себе си? Да. Ти се допадна овие играчки овдека? Да. Одлично, многу ми се допаѓа. Сега да има овој дечко овдека се вика Андре, да пукне Андре, како си ти? Добар. Андре, што ќе бидеш ти денес? Каубоец. Денес ќе биде Андре каубоец, значи што ни фали уште конј, самар, пиштоли и шешир, така? Да пукне и за крајеве го и овдека Стефан. Стефан, а ти што ќе бидеш денес? Ја денеска ќе бидам пејач. Ќе пееме народни песни? Не. Не, забавни песни ќе пееме. Браво, бе, Стефан, да си ми живи. Значи, ќе пееме забавни песни на караокето после овдека во игротеката Вини Пу, драги гледачи. Што караоке? Е, многу убаво прашање, што е тоа караоке? Ти не си пеел до сега караоке? Значи, не си пеел и не знаеш што е. Денеска ќе дознаеме. Одговорите на сите овие прекрасни прашања, драги гледачи, ќе ни ги даде Дада Маја, да ја кажеме здраво, Дада Маја, како си? Здраво, Даре. Добро дојдовте во нашата игротека. Баш ми е мило што одвоивте време да не посетите и ви ветувам добра забава. Фала ти многу. Добро дојдовте вие во суперзвезда. Како се чувствуваш со толку многу деца? Супер, да ти кажам, прв пат вака со толку многу деца и те незабавно. Не ги прашавме. Ги прашавме каде сака додат и сега да видиме, еве, кој сака да оди во градинка да крене два прста? Кој сака да оди во школа два прста? Кој сака на факултет? А кој сака во Вини Пу да оди, нека викне еднаш силно? Најсилно да викне, најсилно! Браво, зошто толку многу деца вас сака да дојдат овде кај вас? Па... епте незабавно. Журка, играње, пење, супер. Децата се составен дел, значи на оваа игротека 24 часа сте вие заедно со нив навикнати. Така да едноставно овдека се случуваат многу интересни работи во поглед на дружењето меѓу децата, славање родендени, што се случува? Од сепо нешто. Значи славање на родендени, дружење, забава, играње, многу бело. Евака имаме се едно прашање, Стефан ќе го постави. Стефан, кое беше твоето прашање, повели? Сакам да прашам зошто се вика игротеката Вини Пу. Зошто игротеката се вика Вини Пу? Сега Дада Маја ќе ни одговори. Дада Маја, зошто е Вини Пу? Епа, вака, кога го избиравме името на игротеката, сакаме да биде нешто интересно, ама во исто време да биде блиско и познато на дечињата.
И да бидам искрена, ова беше предлог на Диме, Батко Диме, да. Ќе го запознаеме подоцна, драги гледачи, Батко Диме е тука зафатен сега во моментот. Како дојдовте до тој предлог? Па вака, да ресакавме да биде име кое што ќе биде нешто интересно за дечињата, јунак на оваа генерација. И мислам дека, Вини Пу, од моето лично искуство како мајка, мислам дека ова мече е едно мече кое што во моментов е најинтересно за дечињата, како што во времето, во нашето време, во моето време, беа Томи Џери, Пинк Пантер, нели, тоа се ликови кои што стануваат за секогаш. Така. Мислам дека нова генерација, значи, како обележи е Вини Пу, мислам дека понатаму ќе биде познато за секогаш, ќе му остане на дечињата. Ќе му остане така. Ај сега да видам овде кој го знае Вини Пу. Кој до сега слушнал за Вини Пу? Дали некој знае да ми го покаже каде е Вини Пу? Го гледате ли некаде е Вини Пу? Каде е Вини Пу? Каде е да го покажеме? Брзо, Стефан, ти ќе ми го покажеш каде е. Тамо горе, брзо да го видиме каде е. Значи, тој е Вини Пу. Сте го гледале ли вие до сега? Да. Каде сте го гледале? На радио? Не. Не се гледа на радио. На што сме го гледале? На телевизија. На телевизор сме го гледале. Добро, одиме со следното прашање. Кој ќе го постави? Ајде да видам. Повели злато. Здраво, јас сум Доротеј, сакам да прашам од кога постои игротеката Вини Пу. Фала, Доротеја, одлично прашање. Значи, од кога постои, дали ова нова, стара игротека, од кога постои? Ако бев дете, ја немаш. Ке да е потазе направена? Потазе, ама не е баш многу таза, значи постои веќе година и пол. И можам да кажам дека навистина доста родендени се направени. Значи, има тука многу дечења го имат прославено својот роденден. Многу забави, многу играње, веселби, торти многу, пеења и од се по нешто. Свеки, живи музики, све. Караоке. Караоке, да, играње, диско, шуркање и така. А за сите оние што не ја знаат, ова е добра прилика да ја запознате, да не постадат, да видат што сте пропуштиле. Благодарам. Ајде да видиме се следното прашање. Повели ти. Здраво, јас сум Дамјан. Сакам да прашам што се имало игротеката Вини Пу. Благодарам, Дамјан. Прекрасно прашање. Да, Маја ќе ни одговори како и на претходните прашања. Што се значи има во вашата игротека? Да презентираме да знаат, значи да гледачи кои ќе дојдат овде, што можат да очекуваат. Имате ли бабарога на пример? Бабарога никако. Во Вини Пу бабарога нема, драги гледачи. Нема бабарога, тука деца не се плашат. Тука децата само се забавуваат, се едуцираат во исто време, значи се слават родендени, една убава журка се прави, имаме од се по нешто, она што е најинтересно за дечињата, нели? Гледам еве во позадина, таму има нешто плаво. Го гледате ли вие тоа? Да. Едно сина боја, што е тоа? Лизгалица. Значи, имате лизгалица? Да, имам и тоа огромна лизгалка. Е нешто најинтересно за дечињата, најзабавно, затоа што знаеме по дома такво нешто, нема така. И тоа ми е многу интересно, се лизгаат, безбедна е. Не треба да се има никаков страв дека може нешто да се случи. И така, тоа е околу лизгалката. Така е како што гледаме. Практично може да покаже дечињата, се лизгат без орпати, значи не им е доста... Никако не престануваат, од почеток до крај. Без разлика на се, значи сепак имаме и персонал, луѓе кои што се грижат овдека за нив. Да, имаме девојка во моментот кој што се грижи, значи не дозволува да се случи евентално нешто да се повреда дечињата. Тоа так, никако. Така, благодарам. Освен лизгалката, понатаму имаме и имаме мовче. Баш позади тебе е мостот, интересно е изработен од дрво. За дечињата е се интересно. Се качуваат, скокаат, трипаат, одат по него, еве сега во моментов и девојчево ќе ни покаже. Тој не е така лесен да се помине по него. Не е баш лесно, да. Направен е од материјал, од дрво изработен и е направен специјално за дечињата. Да биде на некој начин мала загонетка во ситуацијата кога сакаат тие да поминат по него, значи да не можат тек туку така лесно да го поминат, туку да мораат со рачињата да се држат од страната. Да, да мора да се држат со рачињата, да скокаат и да им биде интересно, да не биде само така едноставно право поминување. Овде една од работите што мене најмногу ми се допаѓа е лежалката која што гледаме, значи од другата страна. Да. Што прават дечињата на неа? Тука се одмарат во вистинска смисла на зборот, да ти кажам најискрено, мене многу ми се допаѓа. Можеш тука да си легнеш и да се заборавиш, нема станување. Се качуваат по 3, 4, 5 дечиња собира, дај се да не кажувам колку килограми, значи многу деца собира. Си се љуљаат на неа, се пеат во исто време, си се еден ги буткаат, си неколку души на неа се качани и така.
Значи исто како на море под Палма. Да, баш како на море да се опуштиш, да се релаксираш, така. Значи, драги гледачи, дали сте на Мајами, дали сте во Флорида или сте во игротеката Винипу, овде е направена така да ви е потполно исто топло и добро и убаво ќе се чувствувате на секаде. Е, сега ме интересира таму позади има нешто, гледам така нешто со некои шари, нешто нацртано како кукичка или што е тоа? Да, тоа е кукичка. Исто, значи, еден од реквизитите во игротеката. Дечињата си употребуваат на наредичен начин на тој што сметаат дека е треба за нив. Си сакаат најчесто оние помали дечиња влегуваат внатре. Те си се кријат, си играат, така се преправат. Отвараат врата, затвораат, излегуваат низ прозор, влегуваат низ прозор. Се прати тоа што мислиш дека не можат и тоа ќе го направат. Еве сега, Антонија, тука, дали ти уживаш злато овдека? Да. Дали ти се допаѓа во игротеката Винипу? Која е твојата омилена играчка злато? Што најмногу ти се допаѓа? Еве да видиме сега, Антонија ќе отиде да ни покаже. А, најмногу си го сака кончето, Антонија. Ете го незиното омилено конче. А значи, освен овие големи играчки, имаме и помали нешта? Да, имаме многу нешта. Имаме топки за скокање, кончиња, слонче. Имаме од тие ситните шминки за дечиња, кујна, кукли. И си, што сега не знам баш што има. Многу работи, за секој го по нешто има. Благодарам. Дојде моментот да направиме мала пауза, драги гледачи, а веднаш потоа се враќаме овде во најпрекрасната игротека Винипу да ги допоставиме оние прашања кои во овој момент не успеавме да ги поставиме на Дада Маја. Правиме пауза? Баш. Правиме пауза. Драги гледачи, сега ќе ви го покажам Дамјан. Дамјан, зошто си ваков у главата? Кога дојде не беше ваков, си беше убав. Што ти е сега? Е, па се преправам. А преправен си бе. Јас мислев нешто дека вистински тебе ти е. Што ти е ова што си преправен? Е, па се боксирав и затоа сега се ставив такво. Значи боксерите тие што се боксираат носат вакви заштитни специјални за главата, нели? Да. Ете, гледаме драги гледачи какви убави прекрасни работи има значи во Винипу. Да, Маја ме интересира значи кој овдека најмногу се забавува. Најмногу се забавува Батко Диме. Батко Диме е по цел ден овде и има премногу забава за него во Винипу. По цел ден, да. Значи дојде и моментот да го покажеме Батко Диме на гледачите. Здраво, живо Батко Диме, како си? Здраво, еве, јас сум Диме. Добре ни дојде во Супер Звезда. Благодарам, добро најдов. Добре ми дојдовте вие тука во наша игротека. Во наша игротека, како што кажа Маја, јас навеќе се забавувам, така што по цел ден сум тука. Со децата, нормално. Со децата во секој случај. Има ли родители освен деца? Има, како не. Значи сите можат да дојдат во Винипу? Сите комплетно, нормално. Ги примаме сите, не враќаме никого. Има специјален дел каде што тие можат да седат, да, или они играат со децата? Родителите седат нормално посебно од децата. Има ниво горе, кај што ги надледуваат децата, можат да ги контролираат цело време, нели, да си ги гледаат како играат, како се забава. Значи тие се тука непосредно близко до нив, не ги оставаат сами. Точно, да, секако. Така да, децата се посебно, а родителите се посебно. Ме интересира, кажавме значи што све има, кажавме за куќарката, за мостот, за лизгалката, кажавме и за онаа прекрасна нишалка. Што друго? Дали е само тоа се што Винипу може да понуди? Не, според сите тие реквизити што ги кажавме, имаме тука уште многу забава. Како на пример имаме професионален микрофон, еве како твојот. Ваков микрофон за што вие микрофон снимате емисии? Не, никако, тоа не. Тоа е ваша работа веќе. Наша работа е ние правиме караоке шоу, пеат децата тука се забавуваат разни песни и сакаат сите песни на најмногу, мислам дека Пејатот Супер Звезда, мислам дека е така. Браво, Батко Диме. Браво, благодарам многу. Значи, освен тоа што се прави караоке, што друго се прави? Па, децата, имаме најново сега ние, диско. Значи, имаме диско. Значи, нашата игротека се претвора денешка во диско. Децата дајме светло да се гаснат. Точно. Еве како што гледаме во моментов сега, светло да се гаснат. Да. И децата почнуваат да прават да играат диско журка. Со прекрасното лайт шоу. Тоа е што ги имаме тука. Еве го гледате моментално. Значи има денска, има и ноќна забава. И денска забава. Значи забави може да се прават постојано на разни начини. Постојано, нормално, точно да. Во секое време, во сека. Ете, и сега повторно да се вратиме назад, да прашам, значи, зошто се овие некои камери овдека под зидовите, гледам една тука, една таму, уште една има овдека на едно друго место. Што правите? Камерите се сега вака. Камерите се снима целиот роден ден, значи, ние го снимаме целиот роден ден во нашата игротека. Од кога доаѓаат луѓето, се до крајот додека си одат, децата се забавуваат, играат и целиот роден ден го добиваат на крајот на DVD CD снимено.
Значи роденденот се добива целиот роденден него на дивиденци. Сето она што се случувало. Сето што се случува, точно цел фаќаме тоа. И пеењето се снима. И пеење, караоке, и диското, и комплетната цела забава. И играње, све, играње, све, све. Шизање, пеење, јадење, све. Одлично, значи најчесто за што доаѓа децата овде, дека што прават, да решаваат домашна? Па нормално. Да добиваат единици, што им правите тука? Зошто доаѓа децата? Децата доаѓаат исклучиво на забава и луда жирка и луд прават на ништо. Наставнички, нема единици. Јасно, не. Нема лектири. Ама работа. Никако. Значи доаѓа децата строго на забава, се забавуваат, играат до максимум и се одат весели и радосни. Забава. И потоа ги очекуваме. Значи јас, како што разбрав, најмногу овде ка се слават родендени. Да, во секој случај. Ке може ли ние да видиме една од процедурите како се слави роден? Вака, игротеката, специјалност на игротеката е славање на родендени. Значи роденден, еден роденден изгледа вака. Децата доаѓаат, роденденот се состои од тоа што прво децата се играат тука во нашата игротека со сите реквизити дозволени. Потоа имаме грицки, имаме сокче се дава, имаме лотарија, имаме шампански, огномети за торти и 300 други работи што се интересни за децата. Колку отприлика трае еден роденден? Еден роденден, односно секој роденден трае 2 часа. Тоа е било, мислам, тоа е еден рок кој што е предвиден. Од 2 часа роденден, така да... Ја мислам дека и доволно е. Во тој случај, може ли вака да направиме? Ние сме желни и заинтересирани да ги провериме и видиме сите овие работи како изгледа, ке ни ги покажете ли? Секако, секако. Ајде тогаш да направиме една мала пауза, а потоа, драги гледачи, се враќаме овде со Батко Диме и Дада Маја да видиме како се слави роденден во Винипу. Може? Секако, тама работа. Стефан, одиме! Јее! Супер звезди, дали си изнигравме? Да! Добро беше журката? Да! Сега да им мафнеме нашите гледачи да видат тоа нека. Ние сме вистински среќни и задоволни. Вака, сите ли деца убаво си поминуваат овде? Сите. Дефинитивно, да. Како поминаа супер звездите до сега? Добро! Одлично, супер! Да! А тек само што дојдовме, значи, до половината на нашата денешна дружба и на денешната емисија. Понатаму продолжуваме со што, Дада Маја? Сега почнуваме, продолжуваме поточно со малце одмор, значи да се стабилизира. Затоа да... седнавме на маса. Е, така, да соберат сили за понатаму да продолжи роденденот. А, значи, ќе правиме роденден? Ќе правиме роденден. Правиме ли роденден? Да! На кого ќе му правиме роденден, супер? На Винипу! На Винипу ќе му правиме, значи, колку слави Винипу? Година и пол. Година и пол ќе правиме сега од роденденот на Винипу. Ајде да ве видам сега сите како во кафана седнати, уште еднашка овдека на маса. Што ќе се случува сега на роденденот? Како почнува еден роденден? Од што тргнува тој роденден? Има ли некакви покани за роденден? Има ли нешто такво? Така, покани добиваат сите дичиња, гратис им следите, знаат каде се наоѓа игротеката и каде треба да дојдат. Значи тоа се овие покани овде? Да, овие се поканите што ги добива дечињата за игротеката Винипу. А нека ги погледнат нашите гледачи да видат колку се прекрасни, уникатни. И ти, да. Прекрасни се поканите, ги добиваат сите дечиња, си ги чуваат, си ги задржуваат за нив. Добро, и со овие покани, значи, кои ги канат тие, своите баби, дедовци? Па може, другарчињата. Може и бабите и дедовците да не се налутат, нели? Значи, своите другарчиња си ги канат, они си доаѓаат од училиште, доаѓаат од градинка? Да, од училиште, од градинка, од населба, од града, од секаде, сите другарчиња, може ништо се доаѓаат. Колку деца во еден момент овде можат заедно да слават роденден, например? Можат 35 дечиња да се дојде тука да се го прослават роденденот сите заедно. Еден славеник и 34 другарчиња. Заедно со се нивните родители? Заедно со уште 25 возрастни капацитет, да. Одлично, супер. Значи, ајде да видиме како почнува да се слави роденденот, со што почнува да се слави роденденот. И па вака се, значи, малку да се одмора, да соберат сила, батериите да ги наполнат, затоа што толку многу игра рипа, мислам дека сега се жедни. Малку да се освежат, едно сокче и малце грицки да грицнеме сите, сендвичиња малце да каснеме и после изда надување следат. Ајде, да видиме, значи, еве го почетокот, еве доаѓаме. Дали сте расположени? Еве ги, значи, грицките доаѓаат. Аплауз за Винипу. Каде аплаузот за Винипу? Не го слушам громогласниот аплауз за Винипу. Еве го, браво! Ете, така почнуваме со роденденот, значи, ајде да погледнеме како тоа оди, па после ќе доеме до моментот на изда надувањето. Ајде, важи. Thank you.
Еве сега да видиме Стефан како се забавува. Добро. Што преј Стефан да покажеш гледачите да видат како јадеш ти? Значи што јадеме во моментов? Грицки. Грицки, покажи да видат гледачите како лапнеш по две одеднаш. Една, две, одеднаш, драги гледачи, вака дома преј исто. Браво за Стефан. Како беше името? Дамјан. Дамјан, како си ти? Добар. Што јадеш сега ти? Смоки. Колку смоки лапна? 10? Не. Зато ти не можеш да правиш муавет злато, браво. Одиме понатака да видиме сега овдека дојде нешто многу интересно, дојде некои специјални сендвичи. Овдека сакате ли сендвичи? Да. Кој не сака да видам да крене рака? А кој обожава сендвичи да крене рака брзо? Кој ќе ги јаде сендвичите сите? Може ли ја да изедам еден? Ајде одиме да јадеме. Добро. Еве до мене, драги гледачи, сега Антонија, она најмногу играше пријас како правевме журка и најмногу скокаше до таван, дури скокаше, што сега најмногу пие вода. Ајде видиме како Антонија пие вода 3-4. Опа чашата. Продолжува, драги гледачи, во моментов, еве, тука пиевме, јадевме, грицките поминаа, соковите, некои сендвичи имаше, еве, драги гледачи, видите, во овој тањер имаше, сега уште еден остана, Стефан лапни го тој, 3-4 брзо, оп, отиде и тој. Сега шо правиме? Сега изненадување. Заре? Да. Какво изненадување? Кина лотарија. Лотарија на Македонија? Не, лотарија на Винипу. Значи, имаме во Винипу лотарија на Винипу, драги гледачи, што е тоа лотарија? Лотарија, значи, за секој детенце што е дојдено на роденденот во Винипу, се добива поклонче сигурност и дома. На кој начин тоа се доделува? Како ги добиваат поклоните? Од небо им паѓаат? Од каде? Што? Кој? Е, еве сега тука Стефан ќе ни покаже, има еден сад, ливчиња има, а секој ливче си е напишано поклончето, секој детенце си влече, значи регуларно, нема тука местенки такви работи, и си го взима во рачето, си го чува и после ќе си го прочита тоа што му се падне среќата, тоа ќе си го земе. Ајде да видиме, јас ќе бидам жири комисија, значи да покажеме гледачите да видат овде кај се наоѓаат играчките. Овде се значи сега ливчињата на кои што се напишани, подароците претпоставам играчки се, да. Тоа кои што дечињата ги обожаваат. Стефан, да видиме еден по еден сега да почнеме да им даваме на суперзвездите, дали овие играчки после децата си ги носат дома или ги враќаат назад? Дома. Да си ги носат дома? Да. Не ги оставаат во Винипу? Не, не ги оставаат. Ајде да видиме како значи изгледа една лотарија. Ајде, 3-4, секој да го земе своето ливче, а потоа ќе читаме да видиме на кој што му се падна. Одиме. Ајде сега да видам дали сите ги имате своите награди. Да. Каде ви се да ги покажеме на гледачите да ги видат? Е, да им апнеме со наградите. Ете. Значи имаме многу награди сега да дамаме што правим. Сега е највозбудливиот момент да видиме кој што доби. Да ги прочитаме сите ливчиња. Да ги прочитаме, да. И кој за тоа ќе ни помогне? За тоа Мелина. Еве да Мелина, здраво за Мелина, како си? Мелина? Мелина, многу ми е драго, добро ни дојде во супер звезда. Добро е најдов. Што правите, значи сега ви овде ке имаме многу награди, делевме ливчиња. Ова е најинтересното, да видиме кој што ќе добие за подарок. Значи... А бидејќи сите дечиња се многу умни, сите поклони се супер. Значи имаме може да почнуваме. За најумните девојчиња, за најумните девојчиња и момчиња имаме најдобри подароци овдека во Винипу. Овие се Винипу подароци. Специјално ги донесе Винипу. Он ги носи овде, ги остава, да. А децата си ги добиваат специјално на лотарија. Да, он знае кој е добар, кој убаво си игра и на крајот му дава подарок. А, на сите деца што играат, значи добиваат подарок. Така, и што се лизгат на лизгалката, посебно. Бот. Одиме сега да прочитаме, да видиме. Еве, Дамјан, повели стани злото, ајде да видиме. Овдека, што имаме кај тебе на лицето, што пишува?
пишува дека имаме ѓаволско топче. Каде е ѓаволското топче? Ево го ѓаволското топче, брзо го видат нашите гледачи, покажи им го тамо. Браво! Ево го и Андреј. Андреј, ајде да видиме што имаш ти. Андреј има добиено количка. Каде е количката на Андреј, да најдеме? Еве ја неговата количка, Андреј повели. Супер, одиме понатака, да видиме сега кај Борис. Еве кај Борис, што е ово? Борис, ти знаеш да читаш? Пенкало со? Пенкало со, не е со светки, него пишува пенкало со футбал. Дадаме Лина, имаме ли пенкало? Пенкало со футбал, на врат се става? Брзо, брзо го ставаме на врат и го стискаме после. Овој јунак овде, кога се заврти од другата страна, да го видат гледачите. Овој јунак се вика како? Дарко. Дарко, бе, ти исто као мене се викаш браво, затоа си јунак. Дарко, ти знаеш ли да читаш? Дарко не знае чита, јас ќе му прочитам. Драган има добиено молив и тоа виолетов. Хајде да видиме Драган сега кај е твојот молив. Еве го специјален, значи молив виолетов и тоа со светки. Драган повели. Ова девојка сега се вика Гала. Здраво Гала, кај е твоето личче злато? Хајде да видиме каква награда имаш ти добиено. Еве Гала има добиено дрвени боици, верували или не, драги гледачи? Каде се боиците за Гала? Еве го подарокот за Гала. Гала повели. Еве го твојот специјален подарок. Ава женска овде се вика Јања. Јања, да те видат гледачите. Мафтим, пратим, бакнеш да видат они како бакнуеш ти. Ајде, каде е твоето личче, го видиме. И ти не знаеш да читаш, така? Ајде, јас ќе ти помогнам. Ти имаш добиено карти. Каде се картите за Јања? Картите за Јања, еве ги овде, драги гледачи. Одиме понатаму. Оваа женска се вика Антонија. Антонија, ти читаш? Не. А што имаме овде на личчето, дали знаеш? Ти прочита некој, не ти каже никој. Јас може да ти помогнам. Имаме добиено гума кармин. Каде е гумата кармин, да видиме? Гума кармин, еве, повели специјална гума кармин. Покажи да ја видат гледачите, покажи ми ја. О, ете ја. Антонија, е, сега оваа девојка овде се вика? Сашка. Сашка, како си, Сашка? Добра. Ти знаеш да читаш, предпоставувам? Да. И ти имаш добиено што? Лабела за уста. Ти треба ли таква работа? Да, да. Гледаш како знае Вини Пу на кого што да му подари. Еве го, вистинското лабело за уста, подарок за тебе, повели. Фала ти на тебе. Одиме понатака. Драги гледачи, еве Ивона, сега да има Ивона што има добиено. Ти знаеш да читаш злото? Ивона има добиено пенкало со лила светки. Кај е нашето пенкало со лила светки? Еве пенкало со лила светки, драги гледачи, повели злато. А сега одиме Марија. Како си, Марија, добра? Што правиш и ти доби награда? Твојата награда е што? Ајде да видиме. Пишува нешто на ова ливче? Пишува, на твоето ливче пишува молив. Марија доби молив. Аплауз за Марија. Браво, каде е низиниот молив? Еве го моливот за Марија. Повели злато. Благодариме. Одиме понатака. Сега да видиме Вања. Абе, кај си ти, Вања? Добра си? Да. Што правиш? И ти учествуваш во лотеријата? Да. И што ти се падна? Знаеш да прочиташ? Не. Не. Никој овде не знае да чита, драги гледачи, си значитав денес. Вања има добиено привезок со бело топче. Каде е привезокот за Вања, да го видиме се? О, еве Вања, о, шо е убав, браво. Си добил овој убав подарок до сега? Не. Одлично, одиме понатаму. Еве сега Доротеја, драги гледачи, она има добиено што? Стегач. Абе, ти Доротеја знаеш да читаш? Да. Кој ти каже дека имаш добиено стегач? Некој ти помогна, Стефан ти шепна, браво. Каде е стегачот за Доротеја? Доротеја повели, еве прекрасен, убав стегач за тебе. Одиме понатаму, Дамјан, шо прежме, да пукне Дамјан? Да пукне, како си, добар? Фати некоја женска денес тука у Винипути? Не, денеска женска нема, ама има што? Има награда специјална, има подарок, неверојатен подарок, а твојот подарок е што? Пластелин. Пластелин! Дамјан доби пластелин, еве го пластелинот за Дамјан повели. Ете, така, со Барби пластелин. Лудница, драги гледачи, невидена работа. Одиме сега понатаму. Еве го Стефан. Стефан, злато, што доби ти? Ајде, видиме, што имаш? Тенко... Тенко Минец, драги гледачи, Тенко Минец. Стефан ке може да си пишува. Еве го твојот Тенко Минец, повели да си жив и здрав, ке си цртаме дома, ке си пишуваме со него. Еве Анастасија тука. Анастасија, значи ова е твојата награда. Анастасија доби острилка. Каде острилката, значи за Анастасија, да видиме? Анастасија, острилката, еве, доаѓа поклонот Анастасија, еве каде се остри, инаку острилката е мотор, а од другата страна има нешто и пливаат во него риби. Драги гледачи, неверојатни подароци. Еве и Александра, Александра, како си?
Добра. Каде е твојот подарок да видиме што има на твоето ливче? Имаме привезок, фотоапарат, драги гледачи. Каде е привезок од фотоапарат? Брзо го видам, Стефан ќе ми помогне. Еве привезок, фотоапарат. Леле, колку е убав. Браво. Еве, Ива се смее. Ива, ајде да видиме сега што пишува на твоето ливче. Фотоапарат. Ајде да видиме фотоапарат имаме за Ива. За Ива фотоапарат, каде е фотоапаратот? Брзо. Еве уште еден, два фотоапарати во серија еден по друг се падна. И за крај Ивана. Ивана да пукне, каде си ти кукло? Ивана, еве да видиме. Ивана има пенкало со светки. Каде е пенкалото со светки, да го покажеме. И последната, еве Антонија. Антонија, насмеј се кон гледачите. Прати им еден бакнеш, бакнеш брзо да те видат. Еве сега Антонија, што има добиено? Гјаволско топче, верували ли не? Еве го гјаволското топче. Да, топчето, овај подарокот кој се падна на Антонија, повели, покажи им го гледачите, го видат, покажи да што е убаво. Ете така, сите сме срекни и задоволни. Голем аплауз за Вини Пу. Е! Дечки, како си поминувате на роден ден? Добро! Све ли е под контрола? Да! Сите ли роден ден и овде вака се слава? Сите, да. Сега, во еден момент на родено треба се отпее една песна, што сите мислам дека ја знаат. Да, тоа е роденденската песна. Роденденската песна, еве, фонот сега може да застане. Ајде да видам кој знае овде каде пее. Значи, 3-4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vini Pooh. Happy birthday to you. Аплауз, голем аплауз. Значи го славиме роденденот на Вини Пуа. Камерата може да покаже, еве доаѓа специјалната торта. Уште еден голем аплауз за ваква торта сте видели ли до сега? Ова не се дува, ти ќе се ова не се дува, значи оваа торта, ова е специјална свекичка. Гледате, ваква. Свеќа сте видели ли до сега? Да! Браво! Еве, значи тортата, а од друга страна доаѓа и батко Диме, носи нешто специјално. Батко Диме, што чудо е ова? Ова е најубавото детско шампанско, што сите деца го обожаваат, нормално. Значи, имаме торта во комбинација со детско шампанско. Ајде, чашите да ги видам горе. Да видам сите со чашите горе. Ајде да го пукнеме шампанското сега, да видиме како ќе пукне. Го мучкаме. Одиме. Го пукнеме шампанското, браво. Еве, прска, прска, прави лом, супер. Ајде шампањот сега да видиме во чашите, каде се чашките, брзо. Ете, супер. Значи, ова е еден обичен роденден, вака. Да. Да кажеме. Колку деца овдека до сега имаат славен роденден? Има ли број некој се знае? Не знам, даре, многу. Премногу, да, значи. Премногу се, да, не можам да ги избројам. Најчесто вака се забавуваат, има ли некој да плаче? Не, плачење никаго. Значи, овде плачење нема? Не, не, не. Сите се весели, да. Сите се стрекни, сите се насмеани. Многу ми е драго што е така. Колку чини на пример сето ова? Може ли да прашам? Може, на таква да. Информација. Така, сето ова што го добија денешниве гости, го добива секој славеник. Значи се што влегуваше денеска по програма, се е во вклучено во роденденската понуда и чини само 2500 денари. Само 2500 да. Денари. Значи, цела ваква забава? Да, цела забава со сите поклони, со сите задоволства, со сите изненадувања и 2500 денари. Ем да не ја правиме дома, да. Ем да не го руинираме станот, ем да, да може гостите да не дојдат да седат вака во еден прекрасен амбиент и атмосфера. Ние кажавме дека има простор за родители, не ги покажав. Сега камерата може да ги покаже нашите родители. Ајде да ни мафнат сега тие нас, до сега ги мафтавме ние на нив. Ете ги нашите прекрасни родители. Ајде да им пратиме супер звезди, многу бакнежи на нашите прекрасни родители кои што не гледаат. Ете така. Колку чини на пример сокче овде кај вас? Сокче 25 денари. Значи без разлика газирани, негазирани сокчиња и за дечиња, за возрасни 25 денари. Ја можам да кажам дека и цената е фантастична и Вини Пуа е фантастична. Сега да ги прашам дечињата дали убаво си поминавте денеска овдека? Не ве слушам, дали убаво си поминавте тука? Значи, ќе дојдеме ли пак во Вини Пу? Да! Па што ќе правиме кога ќе дојдеме овде? Што ќе правиме следниот пат кога ќе дојдеме? Роденден! Ќе играме, ќе пееме, ќе ги славиме нашите родени. Аплауз уште еднашка за Вини Пу.
Фала ви многу, Маја, што не прием за денеска бидеме ваши гости. И сакам уште нешто да додадам. Значи, ве го заокружиме роденденот. На секој славеник даваме гратис DVD. Целиот роденден се снима, 2 часа, и на славеникот гратис DVD си добива. Значи, она што го, да, споменавме на почетокот, така, со бат кој има дека има камери, дека има еден телевизор овде, дека има... Значи, сето ова овде кога се снимаш и сега ние ќе можеме пак да се гледаме. Да, ќе се гледа дома, ќе се пак како можно се собера другарчињата дома. Ќе ни остане како траен спомен. Да. Благодариме многу, фала ви многу и благодариме на Винипол. Бакнеш и да ја пратиме. Бакнеш и да ја пратиме на Дада Маја. Кој ќе ја гушне и кој ќе ја баци Дада Маја од вас да видам овде ка сега брзо? Кој ќе ја гушне и кој ќе ја баци? Ето се гушкаме, се сакаме, се бацуваме. Ево, значи, гушкање, сакање, бацување. Им благодариме на сите оние, драги гледачи, кои што беа денеска со нас. Ве поздравува Суперзвезда, ве поздравува Винипу. Се гледаме следната сабота во 10 часот на Канал 5 телевизија. Чао, пријатни догледање.